Револтот е најголем затоа што ни го попречуваат нашето право, нашето граѓанско право, значи да излеземе на улица да протестираме. Добро стои во законот, односно во Уставот, член 21, дека немаат право да не попречуваат мирно да протестираме. Протестирам да се ослободи Македонија, да бидеме слободни. Сега пред малку сакав да поминам натака, ми вика забрането е. Што ми ги браните, вика, моите права према Уставот за слободно движење? Не можете, вика, идете околу. Не сакам, вика, околу, сакам овде. Има ефект, секако ќе има, може ќе почекаме малку, али ефект ќе има. Али памет во глава, зошто не провоцираат владеачките структури. Верувате ли во снимките што ги објавува? Верувам 100%. Затоа што ми е доста од владава, затоа што народот е све посиромашен, затоа што студентите излегоа на протести и си ги бараа правата и мислам дека ќе ги добијат, затоа што средношколциве сѐ уште се во шатори, доста е веќе. Ја мислам дека све допира до владата, дека тие се уплашени, тие се као ранета мечка. Умираат, ама сега рушат сѐ пред себе, сега ќе бидат опасни. Меѓутоа, тргнати сме, нема веќе назад.